Академија Чичина во Блешево утре го организира првиот фудбалски турнир по повод една година од своето постоење и независноста на Република Македонија. Турнирот ќе се одржи на фудбалските терени во Чичиново, а ќе учествуваат екипи од Осогово, Фудбал Старс, Академија Постолов, Пандев од Штип, како и домакиното од Чичиново Блешево. По завршување на турнирот на трите првопласирани екипи ќе им бидат доделени пехари, а ќе бидат прогласени и најдобриот голман, стрелец и играч. Право на учество имаат генерациите од 2010 до 2015 година. Организаторите најавуваат дека овој турнир ќе прерасне во традиционален и ќе се организира секоја година на овој ден кога се празнува денот на независноста на државата.